Драгана, дали чувствувате извесна сатисфакција еве што денеска со најавата за кривична пријава против Усије се потврдува она што вие долго го зборувате, дека индустријата сепак е голем, ако не и најголем загадувач во Скопје? Да, не радува фактот што се најави таква пријава, меѓутоа не можеме целосно да бидеме радосни, бидејќи има уште институции во тој синџир на одговорност, како што се обвинителството, потоа судовите. Каде што таа пријава или ќе заврши неславно како и останатите случаи во Македонија кои така завршуваат без никакви казни со застарување на дела, или ќе имаме за прв пат во историјата на оваа земја вистинско санкционирање на загадувач кој очигледно можел да превенира тоа што е загрозување на животот и здравјето на луѓето, но не го сторил тоа. Така што ние се уште не би се радувале, баш би почекале од исходот на оваа постапка. Значи, умерен оптимист или се надевате... Би рекла умерен оптимист, меѓутоа, знаеки ги нашите институции, навистина не можам да тврдам, бидејќи сме се соочили низ годините како активисти на различни полиња со многу големи неболози, многу голема неодговорност од институциите, воопшто едноставно деградирање на луѓето во оваа земја, непочитување на нашето право на живот, на нашето право на здравје, така што ќе видиме.